Празникот Горешници не е познат на православната црква и традиција и како таков без причина се празнува на одредени делови во Источна Македонија, а за жал во Кочани има голем култ. Свештениците објаснуваат дека таков празник не постои. Овие денови се како и секој друг обичен ден, во кој слободно може сите луѓе да си ги вршат своите секојдневни обврски. Кај народот постои страв дека доколку некој врши некаква работа во текот на овие денови, измислените горешници, ќе му се случи несреќа. Исто така, постои верување дека ако се работи со оган или ако се готви во текот на овие денови до празникот посветен на Света Марина или Огнена Марија, ќе се случи несреќа. Посебно дека не треба да се палат свеки, зашто свештениците велат дека е глупост и неиздржана невистина. Светата православна црква денес го чествува споменот на светата великомаченица Марина, кај народот позната како Огнена Марија. Ден кој што, за жал, е поврзан со некои народни традиции, обичаи и суеверија, или овие денови ги нарекуваат горешници. И обично луѓето во овие денови практикуваат ништо да не работат, според нели нивните убедувања дека секој оно што работи овие денови ќе го снајде некоја несреќа или не знам нешто што нели не е добро во врска со нивните животи. Исто така овие денови избегнуваат нели да палат свеки, кандила. Сите овие практики не се познати нели ниту на православната традиција, ниту на православната хиортологија, значи начинот на кој што се празнува. Слободно можеме да кажеме дека овој ден е сосем нели обичен ден, дури самиот празник спаѓа во редот на средните празници, а не нели голем празник или како што викаат тежок празник, такви тешки празници не постојат во православието. Свештениците замолуваат да се чува православието од секакви измислици и суеверија, како што е случајот со така наречените горешници, и во врска со ова повикуваат на здраворазумно и логично размислување.